21 хектар државно земјиште им нуди Виница на земјоделците. Огласот за закуп веќе е во тек, а земјоделците може да аплицираат за најмалку 3 хектари. Истото може да се користи за повеќе намени. За одгледување на земјоделски култури, тоа е за 15 години, за подигање на долгогодишни насади, лозови и овошни насади, со времетрање од 30 години, за подигање на рибници од спортско-рекреативен карактер и така натаму. Земјиштето кое се нуди е лоцирано во повеќе населени места во општината. Тоа пред се во катастарските општини Блатец, Пеклани и Истибања. Значи, на овој оглас може да конкурираат физички и правни лица, како и странски правни лица кои имаат подружници регистрирано на територија на Република Македонија. Во меѓувреме, 34 земјоделци од Виница ќе потпишат договори за закуп на земјиште кое е наменето за подигање на лозови и овошни насади, во времетраење од 30 години. Да си ги пријавуваат воедно за субвенции, да имаат договори склучени по кои договори ќе имаат обврска да плаќаат према државата годишна закупнина, така да се излева во пресрет на пред се на 34 лица на кои ќе им бидат склучени договори. Освен Виница, јавен повик за доделување на земјоделско земјиште под концесија ќе објават и другите општини од регионот.